Во Кочани запишани 10% помалку првачиња од планираното. Вкупно за прво одделение во петте основни училишта во градот се пријавени 270 првачиња, наместо планираните над 300. Од вкупниот број примени пријави за упис во прво одделение, за пет деца запишувањето е условно, бидејќи не е доставена целосна документација за извршена имунизација, односно родителите одбиле децата да ги вакцинираат. Не е голем проблемот со невакцинирани деца кои треба да тргнат на училиште на подрачјето што ги покрива Центарот за јавно здравје од Кочани. Имунизацијата се спроведува според планот, опфатеноста е на високо ниво, а во двете општини Кочани и Виница засега се евидентирани вкупно осум невакцинирани дечиња. Инаку, состојбата со морбили во нашиот регион во моментот е стабилна и под контрола. Информираат од Центарот за јавно здравје. Доколку вакцинирањето биде завршено до почетокот на новата учебна година и за тоа родителите достават соодветна документација, првачињата ќе можат да тргнат на училиште. Во спротивно, ќе се применат одредбите од членот 46 од Законот за основно образование, односно децата нема да бидат запишани, а можни се санкции и кон нивните родители. Запишувањето на првачињата во Кочанско бележи постојан тренд на опаѓање и во просек секоја година бројот на поднесени пријави е помал за дваесетина, за што главна причина е иселувањето на цели семејства, главно во странство или во други градови во државата.